беше овај настан финансиран од Сорос, салата ќе беше дупло поголема, ќе пиевме виски, ќе имаше и жива музика, веројатно ќе рипавме врз нечија изборна програма овдека, али со германција не може да се разбереш, мислам, ништо од тоа не финансира. Сакам да направам две поенти, бидејќи сме веќе сите уморни. Прва поента, овој настан е многу преуранет, изборите не се завршени. Напротив, влегуваме во една компликувана фаза, која што наскоро ќе добие се плашам и опасни димензии, бидејќи гледаме дека во обидите да се фалсификува волјата на мнозинството граѓани во Македонија, почнува да учествуваат и врвните институции во државата. Со директно упаѓање, не само во толкување, туку и во кршење, не само на законите, туку и на уставот. Оваа авантура која ни ја приредува председателот на Републиката, ние веќе сме навикнати и можеме сите да кажеме, па добро, што да чекаш од Ѓорѓи Иванов, меѓутоа не е така. Ние навистина почнуваме да одиме по работ на една бездна, во која што сакаат да не повлечат сите оние кои што мислат дека ако не продолжат да владеат со Македонија, дека завршува светот и векот и дека нема потреба веројатно ни Македонија да постои. Тоа е значи едната поента и затоа апелирам на цивил да остане буден и да остане со таков вигор, со таква енергија и динамизам кој што ја поседуваше. Втората поента е баш за цивил. Гледате, јас сум повеќе од 30 години во граѓанскиот сектор, меѓу другото. И македонскиот граѓански сектор нема проблем со експертизи сега веќе во последниве, да кажем, години и можда деценија. Видите, експерти веќе се изгради и од помлада генерација и така натаму. Има проблем со базата, има проблем со конституенцата. Цивил е различна организација од 95% од организациите на владини во Македонија. Тоа што овдека Синиша го образлагаше, иначе ја освоив холестерол 2016 споредба со Сиништава награда годишна. Така што, мој малце е дел од атмосферата во која што во цивил се шегуваме. Значи, тој квалитет што го има цивил, а тоа е тој контакт со конституенцата, со луѓето, со граѓаните, бидејќи тоа е граѓанска организација, е многу поважен од колку што е експертизите кои, еве да кажам, ние неколкумина и други луѓе околу нас се обидуваат да ги дадат во цивил, бидејќи Македонија не е проблемот располага со доволно паметни луѓе, прашање како се распоредени. Проблем е она што го говореше германската амбасадорка. Ние за прв пат доаѓаме во ситуација на овие избори да се победи во еден дел барем стравот. Јас сакам да предупредам дека се потпаднели под оваа манипулација, која е инаку легитимна, владеачката се уште партија има право да бара нови избори, ви гарантирам и со мојот колега Александар, за тоа може да се расправаме до утре са Бајле, дека ние повеќе никогаш, доколку тие организират избори, нема да имаме ни вакви избори, за кои што имаме, може би, серија забелешки, не само што имаме, туку и ги нотираме. Тие повеќе никогаш нема да влезат во ризик да им се случи да не добијат, како беше, 63 пратеници, колку што бара. И тоа е храбрењето сега што го прават кон ДУИ, ајде да одиме на избори, не се секирате, нема да се повтори веќе во ситуација во која што ние нема да формираме влада. Тоа е многу една опасна тенденција. Таа е од вчерашната одлука на председателот многу засилена. Газиме на многу тенок мраз. Па ја берем со гласот, немам проблем. Значи, газиме на многу тенок мраз. Се надевам дека проектот на цивил ќе продолжи, бидејќи наскоро ние ќе имаме продолжување, потреба од продолжување на овој тип на мониторирање. Затоа што мислам дека силите кои што се трудат да не вратат назад не се се уште за подценување. Во таа смисла јас му честитам на цивил на проектот, честитам на германската влада што препознава вакви проекти. Добро, не се уште како Сорос, али се трудат, ќе дојдат до едно ниво наскоро. Се надевам и се надевам дека ќе можеме вакви моменти да споделуваме и во наредните години што доаѓаат. Благодарам.